Нападот врз 76-годишникот Минче Рамчевски од селото Пласница од страна на Мечка е причината поради која директорот на Центарот за управување со кризи Стојан Чангелов доставил барање до институциите за одстрел на агресивни мечки. Во изминатите месец дена жителите на Маврово, Ростише и регионот имаат големи проблеми со мечките, па поради тоа Ангелов вели дека се исполнети сите услови за нивен одстрел, иако како што вели мечките се заштитени со закон. И ние сме против убивање на мечките, и ние како ЦУК сме против застрелување на мечките. Зборуваме за опасни мечки кои што нападнале човек. Ги сака мечките, но повеќе ги сакам луѓето. Доколку некоја мечка нападнала човек и постои можност повторно да нападне човек, јас сум на став дека истата треба да биде застрелана. Ангелов истакна дека ловот на мечката, иако е забранет со закон, додава дека одстрелот на агресивни мечки е во согласност со законот за лов, членот 16 став 5. Министерството за земјоделство може да дозволи лов на заштитен дивеч, вклучително и мечка, по прелиминарно мислење од Министерството за животна средина. Во законот за заштита на природата, во членот 23 став 2 е предвидено дека одстрел на диви животни се врши врз основа на претходно добиена дозвола од министерот кој раководи со органот на државна управа надлежен за вршење на работи од областта на ловството, а врз основа на претходно прибавено мислење од министерот кој раководи со органот на државната управа надлежен за вршење од работите на работите од областта на заштита на природата. Ангелов рече дека последните 10 години не се регистрирани напади од мечки, затоа треба да се разгледа дали оваа мечка е многу агресивна и дали треба да се улови.